Од донесувањето на последниот генерален урбанистички план на Кочани во далечната 1999 година и кој опфаќаше површина од 817 хектари, новиот предлог генерален урбанистички план на Кочани е со површина од 1042 хектари, а најголемиот дел од проширувањето се протега во западниот дел на градот. Но повеќе во западниот дел е направено проширувањето и тоа во западниот дел исклучиво задолува. Затоа што согласно демографските карактеристики предвидено е дека градот Кочани има развој и зголемување на бројот на жители и затоа се планирани вкупно 294 хектари на домување, 4,3 хектари на комерцијални делови. Површини за комерцијални намени, 23 хектари јавни институции, каде што спаѓаат образованието, здравството, државните институции и верските. 79 хектари е наменета за површина за индустрија и 26 хектари за парковско заштитно зеленило, спорт и рекреација, како и мемориални простори. На јавната расправа беше презентирана и стратегиската оценка на животната средина во рамките на предлог на цртот на генералниот урбанистички план на Кочани. Во стратегиската оценка за животна средина се видат позитивните и негативните влијанија. Позитивните влијанија по спроведување на овој план се добрата географска положба, добрата сообраќајна поврзаност, зајакнување на можноста за одличен економски развој, подобрување на квалитетот на живење на локалното население, зголемување на вредноста на земјиштата и со предвидените активности ќе се овозможи остварување на функции со директни економски ефекти. Негативни влијанија на спроведување на овој план се несоодветното управување со отпадните води и отпадот, кој што може да доведе до загадување на подземните води и почвата, постојање на зголемен моторен собраќај, загадување од начинот на загревање на објектите, нефункционално користење на електричната енергија, односно неправилно управување со животната средина. За Општина Кочани донесувањето на генералниот урбанистички план е од особено значење, бидејќи со неговото донесување ќе може да се подготват деталните урбанистички планови. Генералниот урбанистички план е од витално значење за развојот на Општината, за целокупното живење во Општината, како на стопанските субјекти, така и на граѓаните на Општина Кочани. Тоа е документ од витално значење за идниот развој на Општината Кочани, така да дадеме сите допринос во изготвување и донесување на квалитетен генерален урбанистички план кој ќе биде прифатлив во најголем број за сите, знаеме дека за сите не може да биде, меѓу тоа во најголем број за сите прифатлив, така да во иднина и идното урбанистичко планирање на градот во периодот од наредните 10, па може би повеќе години, биде во склад со новиот генерален урбанистички план, а се со цел да имаме добар развој на општината. Инаку територијата на градот Кочани во иднина ќе биде поделена на 14 градски четврти, а забелешките граѓаните треба да ги достават 10 дена по јавната расправа.